Ве поздравувам, браќа и сестри, и посакувам Божи благослов. Денес, по редовен пат, мислев да кажам и многу занимливости, но јас се воздржав и од моите коментари за градот Коринт и сето тоа ќе остане за друг пат во текот на ова тромесечие. Ја би сакал денес да искористиме оваа прилика да го испратиме брат Ѓурица во неговото привремено почивалиште. На почетокот на минатото тромесечие, значи пред едно тромесечие, тој беше активен, жив, за сите нас навидом здрав, може би тој самиот тогаш се уште така се чувствува, а денес, после само едно тромесечие, состојбата е сосема поинаква. Јас многу не го познавав лично брат Ѓурица, многу. Прв пат го запознав во декември 2008 година, кога тој таму служеше, а јас во тој месец две саботи поред ја посетував Велешката црква и потоа попладне се враќав за тука. Интересно е што тој мене ми укажа голема чест тогаш и ме поздрави јавно од катедра, значи он веќе мене ме знаел. Што на тоа си имам навикнато уште од минатиот век. Лица што ја не ги познавав или со кои што тек се запознавам, тие веќе одамна знаат за мене. Последен пат го видов пак во декември, така испадна овој декември минатиев 25-та година. Во град, заедно со неговиот син, случајно се видов таму со него, направивме еден краток муавет и не знаев дека тоа е последен пат кога јас го видов. Колку што се сеќавам, кај нас имаше одржано една проповед негова лично, од 21 година, повеќе пати преведуваше за други говорници и најмалку 2 крштевања, нели? Во нашиот базен. Така ја се сеќавам, а архивата на нашиот YouTube канал се сеќава подобро. Александра, имаш уште едни крштевања од декември, или како беше? Кога Рајна се јави за кандидат, така беше, нели? Да, не се сеќавам ја кој беа ти. Се поставува прашањето, браќа и сестри, драги пријатели, дали постои возраст на која што се умира? Дали ние ќе бидеме живи и здрави, сега сме на почеток на едно тромесечие? Дали ние на почетокот на следното тромесечие ќе бидеме живи и здрави? Што зборувам цело тромесечие? Дали утре сабајле ќе бидеме живи и здрави? Дали се наоѓаме на возраст во која што сме безбедни и сигурни и далеку од болести и смрт? Или сето тоа погодува лица на било која возраст? Денес и многу млади. Тоа многу млади. И чичко ми загина на 14 годишна возраст во Грција, во војната. Јас сум го видел само на слики. Денес се умира и се гине на секоја возраст, почнувајќи од бебешка возраст. Маре има бебиња што умираат. На 3, 4,
5-годишна возраст дечиња, на поголема возраст, школска возраст, средношколска возраст. Јас се сеќавам, бевме на погреб на еден наш школски другар, далечна од 90-та година. Погребан на 16 годишна возраст. Да не споменувам нашата сестра Мимица. Дали постои возраст на која што сме безбедни и имуни од болести и смрт? Според целото искуство што го има човештвото до ден денес. Не. Сите сме ранливи. Сите сме кандидати. Како што вели проповедникот, живите знаат дека ќе умрат. А мртвите, што знаат? Така напише тој, а мртвите не знаат ништо. Но, ние знаеме нешто повеќе и од него. Ние што сме во Новиот Завет. Знаеме дека има воскресение. Знаеме дека Господ е Господ, значи Господар, над животот на секој човек. Самиот тој рекол, тоа се убави зборови кои што мене многу ме тешеа. Веднаш по смртта на мајка ми, тоа беше некаде година и пол пред миме, во Евангелието според Матеј, би сакал да ги прочитам сега, без да ги парафразирам, како што обично правам во многу проповеди. 10 глава. Евангелието според Матеј, 10 глава. Господ кажал вакви зборови. 29 стих. Интересно што овие зборови ги кажува веднаш после оние: не плашете се од оние што го убиваат телото, а душата не може да ја убијат. Туку плашете се повеќе од оние кои може и душата и телото да ги погуби во геената, во пеколниот оган. И сега, не се продаваат ли 2 врапчиња за 1 денар, вели ревидираниот превод? Нашиот денар би бил многу вреден, ако тоа би била цената на 2 врапчиња. Кога кажал ова, Христос сакал да каже дека врапчињата се нешто многу ефтино. 1 асари, мислам дека е во оригиналот, или во другиот превод. Кај нас не се продаваат врапчиња, може да утепаш врапче ако ти треба за нешто. Не ти треба ни за ништо, значи, слава на Бога, не фатила се уште некоја глад, толку тежок глад да сме принудени да стреламе гугутки и врапчиња, било што ќе ни се појави на прозор, за да се јаде. Но, значи, волку е ефтино нешто, волку беззначајно за животот на луѓето нешто, како врапчиња, вели и ниедно од нив, ниедно врапче од нив нема да падне на земја без што? Овој превод вели, а и другиот знам дека вели, без волјата на нашиот Отец. А потоа, а вам и влакната на главата ви се изброени. Но не плашете се, вие сте поскапи од
многу врапчиња. Нито едно врапче не паѓа мртво на земја без волјата, рече Христос, на неговиот Отец, или тој рече на нашиот Отец. А ние, кои што сме многу поскапи од нив, дали ние живееме, се раѓаме, живееме и умираме случајно? Господ се знае, точно, но зашто рекол без волјата? Затоа што ако сакал Господ да спречи нечија смрт, од било која причина, дори смрт што е заради наша грешка, наши погрешни избори во животот, или смрт затоа што некој непријател ни ја планира со умисла, или било што, или случајности, под наводници, сообраќајки и така натаму. Ако Господ, кој што се знае, сакал да спречи, да не умреш, што ќе се случило? Тоа така и ќе се случило, ќе ја спречил твојата смрт, ќе те спасел, ќе те извлекол од некоја ситуација. И тоа често пати, дури без да знаеме, често пати не има извлечено. Дури ние не сме биле свесни за многу опасности во кои што сме се наоѓале, а тој не има спасено. Преку најчесто нашиот ангел, пазител или чувар, секој еден од нас има ангел, поединечен, личен. Затоа вели без волјата. Господ знае и за нас дали ќе умреме, бидејќи времето е многу близко. Времето е многу близко и нема да биде за чудење ако и некој што се сега меѓу нас биде да живи се до второто Христово доаѓање. Но Господ знае за секој еден од нас кога ќе биде нашиот ден. Дали ние го знаеме однапред? Дали сакаме да го знаеме? Не. Би сакал да се подсетиме на едни други зборови на проповедникот и ќе ве повикам да отвориме таму книгата на проповедникот во 7 глава. Книгата на проповедникот, 7 глава. Ке прочитам зборови што прв пат ги читав. Прв ги читав на погребот на брат Милисав Михајловски. Далечната 99 година. 7 глава проповедникот ја започнал со овие зборови. Подобар е добар глас оттолку скапоцено масло. Вие се согласувате со тоа? Има луѓе што не се согласуваат со ова. Како, например, многу од политичариве. Но некој што бил цар, некој што имал на располагање се што можел да има човек во негово време. Многу жени, многу коли, многу злато, многу сребро, многу слуги, многу војници под своја команда, многу што све не. Значи, може да се соберат сите овие подкупливи политичарчиња, кои што својата мајка би ја продале, како што вели поговорката за пари, и да му носат вода сите до еден на царот Соломон. И мнозина од така наречената елита во овој свет.
И сепак тој, а книгата на проповедникот ја пишува при крајот на својот живот, кога веќе многу што искусил и научил многу животни лекции, тој рече подобар е добар глас отколку скапоцено масло. А смртниот ден е што? Подобар од родениот ден. Се согласувате сега вие со ова? Ке се согласиме ние со ова? Со вакво нешто? Овие зборови изгледаат тешки за прифаќање, нели? Значи, дури ве прашувам сите вас и нашите гледачи по интернет, сегашни и идни, дали вие како верници, дали како долгогодишни верници би се согласиле со ово второ, дека смртниот ден е подобар од родениот. Се разбира, меѓутоа се разбира, зависи од човекот. Би сакал да кажам само како споредна информација, рано христијанската црква и тоа како се согласувала со овие зборови. Дали знаете дека например, во православниот календар, повеќето имиња што се таму запишени како разни светци од разни времења, некои од нив, многу од нив маченици. Дали знаете зошто се на тој или тој датум? Каква врска има датумот со нивните имиња? Огромното мнозинство, тој е датумот на нивната смрт. Особено ако се работи за маченици, за нивната маченичка смрт. Инаку многу малку има, во календарот има многу малку датуми што се прославуваат како нечи роден ден. Да, затоа што, значи, се роден ден на Јован Крстител, тоа ќе биде сега во вторник, се вика Иван ден. Роден ден на Богородица на 21. на 8. постаро, значи 21. септември, Мала Богородица што ја викаат, и Христовиот роден ден. Мислам дека нема никој друг, ничи друг роден ден, но за сите други христијани кои што црквата ги обележала, најчесто тој датум што е избран е датумот на нивната смрт, особено ако биле маченици, на нивната маченичка смрт. И тоа било нешто што црквата го славела, ја славела нивната смрт. Зошто? Затоа што заради нивното спасение и заради нивното сведоштво, бидејќи крвта на христијаните била семе за христијанството. Тоа било сведоштво за нови пагани да се обратуваат и да стануваат христијани. Но што мислел царот Соломон многу векови пред тоа со ова? Вториот стих ни дава малку повеќе информација. Подобро е да одиш во куќа каде што плачат по умрен, отколку да отидеш во куќа каде што има веселби и гозби. Да застанеме тука за миг. Дали се согласувате со ова? Да бидеме малку искрени. Каде попрво ви се оди? Еве и како верници, како долгогодишни верници. Каде попрво ви се оди? Дали ви се оди на свадба? На било каква забава, разоната, на одмор, на летување, во Рим? Или било каде? Или на погреб?
Не знам зашто. Особено таа 2006 година. Кога почнаа многу наши погреби. Знам дека од тогаш се заситивме од погреби. Во меѓувреме малку свадби, така. Зошто Соломон вели дека е подобро да се отиде во куќа каде што плачат по умрен, отколку во куќа каде што има веселби и гозби? Да, е, точно. Таму има многу грев. Или има простор за многу грев. Или простор за многу искушение. Прилика за многу искушение. Па со тоа се зголемува и веројатноста да подклекнеш на некој од нив и да направиш грев. Но тој вели вака, неговата причина е ова, зашто таков е крајот на секој човек. И живиот ќе го приложи тоа кон срцето свое. Го разбравте ова? Како вели Константинов? Така пишува буквално? Сигурно не. А да, тоа е Андреевиот превод на Стариот Завет. Само момент. Зашто онаму е крајот на секој човек и кој е жив, нека го вложи ова во срцето. Понатаму третиот стих, подобар е јадот отколку смејата, зашто срцето е радосно зад жалосно лице. Се согласувате со ова? Срцето е радосно зад жалосно лице. Што значи ова? Сте имале вакво искуство? Може да се радувате во жалост? Со други зборови, ова е... Постојат различни видови радост. Така. Но радоста, поврзана со жалост, е светата радост. Радоста која што е многу сериозна радост. Секоја друга радост е помалку сериозна од ова. Дори има радости во кои што може да се наречат луда радост. Има еден израз, србите што го користат, злу радо, кога се радуваш на нечија несреќа. Затоа што го мразиш или си му завидувал или било што. Но овде се работи за света радост. И ова е најприкладно, најсоодветно за христијанската вера и надеж, особено верата и надежта во воскресението. 4 стих вели, срцето на мудрите е во куќата на жалост. Ево го повторно тоа. А срцето на безумните е каде? Во куќата на веселба. Што сакаат безумните? Да лумпуваат. Што повеќе задоволства, што повеќе веселба, што повеќе славење, што повеќе журки, забави, што повеќе јадење, пиење. А што помалку несреки, црни денови, затоа и ги нарекле црни денови, црно. Зошто така? Бидејќи таква е човечката природа. Безумникот размислува како што запишал Исаија, да јадеме и да пиеме, бидејќи утре ќе умреме. Но зошто е срцето на мудрите во куќата на жалоста?
Што мудриот има корист од тоа што ја гледа смртта на некој друг човек или што присуствува во куќа на жалост или како денес по кој знае кој пат на погреб. Што мудриот има корист и зашто неговото срце е таму. Да. Бидејќи таму е крајот на секој човек. Бидејќи живиот за мртвиот веќе завршила и борбата, и искушенијата, и страстите, и искушенијата, сите, и неволите, и гревовите, како што вели апостол Павле во Римјаните, тој што умрел, и болестите, тој што умрел се опростил од грехот. Мртвиот повеќе не може да греши. Но, ние живите кои што продолжуваме, дори ако тоа продолжение е само 24 часа повеќе, дори ако е фудбалско продолжение, неколку минути повеќе, бидејќи кој од нас знае кој ќе умре? Никој. Ние што преживуваме во однос на некој што денес или во минатото сме го испратиле, од сето тоа треба да извлечеме и да научиме нешто што е лекција, нешто што е мудрост, нешто што е поука, нешто што ќе ни биде од корист. А која е таа корист? Со еден збор кажано, како да го обезбедиме вечниот живот, спасението на душата, како да ја избегнеме, гледајќи ја оваа привремена смрт, како да ја избегнеме вечната смрт. Тоа е вистинската трагедија, тоа е вистинската загуба. И би сакал да привршам со еден друг текст од Новиот Завет овој пат. Ке отвориме во посланието до Римјаните. Каде што апостол Павле во еден миг кога инаку посланието до Римјаните има многу коринтијански теми во него, бидејќи он тоа послание до Римјаните го пишува од Коринт. И затоа во посланието до Римјаните споменува некои работи што биле проблем во Коринтската црква. Како, например, некој што разликувал денови, некој што јадал, сметал дека може да се јаде се, некој јадал само зелје. Значи, некои во првата црква станувале вегетаријанци затоа што се плашеле да не каснат идолско месо. И разни такви споредни проблеми кои што сепак биле проблеми во апостолската црква и затоа за нив наоѓаме трага и во Павловите посланија и во делата на апостолите. Јас би сакал да почитам еден текст, па не е лошо, ајде од почетокот на главата, за да го имаме целиот тој контекст. Значи, Римјаните 14 глава, од првиот стих. Примајте го слабиот во верата. Продолжувам пак од Константинов да читам. Не со препирки за мислењата. Значи, и во црква може да имаме различни мислења за некои споредни работи. И ќе видиме деновите што се споменуваат не се однесуваат на сабота и празници, туку неверојатно тоа биле денови на пост,
иако не можеме со сигурност ни тоа да го кажем. Ова биле све споредни работи во црквата, за кои што споредни работи може да имаме и различни, па дури и спротивставени мислења, и тоа не е ништо страшно. Да. Значи, еден верува, се спомена конкретни примери, еден верува дека смее да јаде се. Имало и вакви христијани. А кој е слаб, јаде само зеленчок, вели во Константинов. Ние во кој би спаѓале тук? Само треба да знаеме кој бил контекстот. Значи не е избор на исхрана или начин на исхрана или диета, не било тоа контекстот. Кој јаде, нека него презира оној што не јаде. А оној кој не јаде, нека него осудува оној што јаде. Зошто? Зашто Бог го примил. Ете, во првата црква, бидејќи мејата сабота последен пат зборував за живата благодат на Светиот Дух, христијаните кои се крштавале, го примале Светиот Дух и тоа било видливо. Тоа било видливо по промената што се случувала во нивниот живот, па нивните најблиски роднини, пријатели, комши и колеги, сето тоа го забележувале. Било видливо и по многу знаци и чуда кои што се вршеле тогаш во животот на првата црква. И кога некој веќе бил крстен со Светиот Дух и особено кога некој веќе покажувал духовни дарови, за таквиот верник, брат или сестра, веќе се знаело дека Бог го примил, значи Бог е негов. Тој е Божји, бидејќи Господ му го дал Светиот Дух. Како што вели на друго место во Римјаните апостол Павле, ако некој го нема Христовиот Дух, тој не е негов, тој не е Христов. И затоа вели, Бог веќе го примил, па кој си ти да му судиш на туѓ слуга? Чи брати или сестрати не се твои слуги, туку се слуги на оние на кои што и ти си му слуга. Тој стои или паѓа пред својот Господар, а ке стои зашто Господ е силен да го постави да стои. И ова се однесува и дури за починатите. Господ е силен да ги постави да стојат сите починати, со други зборови да ги воскресне. А тоа се однесува и за сите духовно паднати. И ево други пример, еден разликува ден од ден, а други смета сите денови еднакви. Само секој да биде наполно уверен во своето мнение или мислење. Со други зборови, да нема лицемерие. Кој го пази денот, го пази за Господа. Кој јаде за Господа, зашто му благодари на Господа, на Бога. А кој не јаде, за Господа не јаде и тој му благодари на Бога. Од тука се гледа дека разликувањето на деновите за кои што тука станува збор, имало врска со јадењето, значи имало врска со постот, иако не може тоа со сигурност да се докаже на што конкретно се мислело. Само знам со сигурност дека не се мислело на сабота, празници, денови и така натаму. Од кај го знаеме тоа? Затоа што кога во црквата не можело да има различни мислења по тоа кој ден ќе имаме богослужение. Не може ти, Андреј, сметаш дека во среда ќе имаме богослужение. Јас сметам дека во вторник треба да имаме богослужение. И каква црква е тоа? Не е тоа. Значи, сите христијани знаеле кога ќе биде следното богослужение или кога ќе биде секое богослужение. Значи, тие термини биле познати и биле заеднички за сите. Според тоа, сабота ли, некои од другите денови, кога год се собирале за причест, за служба, за молитва, по тоа сите биле согласни, че тоа е заедничко за сите. Ние зашто дојдевме денес? Денес зашто дојдевме тука?
Бидејќи сите знаевме дека денес тука ќе има служба. Значи, не дојде ја тука затоа што ја мислам дека денес ќе имаме служба, а другите можеби мислевте дека утре сабајле треба да дојдете или дека доволно е у среда и петок што сте биле. Не, кога црквата закажува богослужение, тоа важи за сите. Значи сите се согласни по тоа дека тој ден се собираат на богослужение. И сега следат поважните зборови со кои што ќе завршам. Никој од нас, 7 стих, Римјаните 14 глава, никој од нас не живее за себе си. Многу важна вистина. Не сме изолирани атоми. Никој од нас не живее за себе си и никој не умира, забележете го ова, никој не умира за себе си. Што значи па ова? Дали смртта на некој човек? Ова за мене е голема утеха. Еве денес и за семејството на Ѓурица и пошироко. Никој од нас не само што не живее за себе си, никој од нас не умира за себе си. Значи и нашата смрт може да биде лекција, корисна лекција за спасение на други души. Дори не само на тие што ќе присуствуваат на мојот погреб, да речем. Туку не мора и да присуствуваат, а сепак да извлечат некоја лекција од тоа. Зашто ако живееме, еве на што конкретно мисли апостолот, ако живееме за кого? За Господа. Че која е причината зашто се уште дишам денес? Денес се погоди Соединетите Американски држави, вториот звер, наполни 250 години. Која е причината што јас се уште живеам денес на 4. јули 2026 година, а чичко ми не живееше повеќе од 14 години, некои умираат како бебиња, некои достигнуваат и 100 и кусор години, како докторот од Калифорнија, некои помлади, некои постари. Која е причината? А ниеден од нив не умира без волјата на нашиот Отец. Господ знае. Господ знае зошто на кого му дал повеќе, а на кого пократко. И што би било, кога би било, ако некој што веќе починал, Господ го оставил да поживее подолго, што би било, кога би било, дали знаеме ние? Не знаеме. Само имаме една лекција од случајот со царот Езекија, дека ако Господ сметал дека тогаш треба да заспиеш, ја прифатил неговата молитва да му се продолжи животот, ја прифатил од само една причина, нас, кои што ќе го читаме тоа, нас да ни даде лекција, зошто е подобро и да умреш, тогаш кога Господ смета дека треба да умреш. Бидејќи, ако продолжиш да живееш, може да се случи нешто полошо за тебе, за твојот народ, за твоето семејство и така натаму. Зашто ако живееме за Господа, ако умираме за Господа. И најубавата мисла од овој стих, затоа живееме ли, умираме ли, Господови сме. Колку убаво. Зашто Христос затоа и умре и оживе, за да господари и над мртвите и над живите. Христос беше мртов, беше и пак е жив, и сега е за секогаш жив, и смртта повеќе над него нема власт,
И затоа може да биде и господар, и судија, и над живите, и над мртвите. И како што стои запишено, ќе им суди, тогаш екзекутивно, а веќе сега, како се вика тоа? Да, пресудително, ајде така нека биде. Но тогаш екзекутивно, при своето второ доаѓање, пишува апостол Павле, ќе им суди и на живите, и на мртвите. Нека му е фала и слава вечно. Амин.